За вашето утрешно мене никакво главно јадење ви предлагаме да подготвите филети од ослич во крем сос, со кари и копар. Лимонот го цедиме во целок. Под лабок сад ставаме 3 филети ослич. Посолуваме со хималајска сол. Наросуваме мелен бел пипер. Солажица преливаме со лимонов сок. Додаваме уште 3 филети. Посолуваме. Наросуваме мелен бел пипер. И додаваме лимонов сок. Потоа ги набрашнуваме филетите од двете страни. Ги ставаме да се пржат на загреано масло во тава на оган. Ги превртуваме за време на пржењето. Откако ќе се испржат од двете страни, ги вадиме филетите од тавата, ги ставаме на чинија. Во тава на оган го додаваме путерот. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. И ставаме да се пржат на загрејаната мрснотија. Го додаваме карито. Потоа го додаваме сувиот копар. Ја налеваме неутралната павлак. Додаваме 2 лажици од преостанатиот лимонов сок. И преостанатиот мелен бел пипер го додаваме во тавата. Откако сосот ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. На чинија за сервирање ставаме 2 филети ослич. Со лажица ги преливаме со сосот. Декорираме со ситно сечкани перца млад кромит. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 30 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Траминец со златно-жолта боја и нагласен мускатен мирис од мешавина на цветови, зачини и овошје. Се служи на температура од 10 до 12 степени.